Се зголемува бројот на барања за лиценци за легално вршење на такси превоз. Градоначалникот Шадиев вели дека сообраќајните инспектори се натерани го регулираат такси превозот. На овој начин, локалната самоуправа сериозно има намера да излезе во пресрет на легалните таксисти, кои пред повеќе од еден месец бараа решение за проблемите кои им ги прави нелегалната конкуренција. Она што го ветивме ние и што е законска регулатива, се трудиме тоа да го испочитуваме, значи, нашата сообраќајна служба, контрола за такси превозот е редовно на терен. Имаме повеќе десетици и пријави констатирано, испратено пријави. Имаме исто така зголемен број, да кажам, заинтересираност за добивање на лиценца. Ние им испаднавме пресрет и на тие лица, им дадовме одреден рок, со кој рок да си ги средат документите и доколку тој период не ги средат одреден број на документите, ние ќе пристапиме и кон повторна контрола, знаеме кои се тие лица. Градоначалникот е дециден дека во иднина такси превозот ќе се одвива строго според законските регулативи. Легалните такси превозници се пожалија дека нелегалната конкуренција им прави дополнителни проблеми со паркинг просторот, па често овие луѓе заработуваат и казни за непрописно паркирање. Мораме да постапиме согласно законот. Сето ова го работиме согласно на што го ветивме, се гледа и у градот дека веќе има контрола што се врши врз такси службите и ќе се врши, со тоа што во наредниот период ќе ја појачаме и таа инспекциска служба. Едноставно решени сме да ставиме ред во однос на такси превозот во општина Велес. Можеби тоа ќе потрае неколку месеци, можеби ќе потрае година дена, меѓутоа ние тоа ќе го направиме тоа. Самите таксисти потврдуваат дека контролите на терен се зачестени. Во моментов бројката на легални такси превозници е околу 150, а според нив нелегалните се трикратно побројни.